Изминатиот викенд борачите на борачкиот клуб Олимпија од Штип настапија на меѓународниот турнир Адем Јашари во Суворека во Косово, од каде се вратија со еден златен и два бронзени медали. Филип Тодоров, кој освои златен медал, за М-нет телевизија истакна дека конкуренцијата била одлична. Викендот настапувавме на меѓународен турнир во Косово, каде што имаше држави од Кипар, Бугарија, Турција, повеќе тимови од Косово и Македонија. Имаше добра конкуренција, каде што настапував на категоријата до 72 килограми. Имав четири борби, од кои што четири ги победив со технички туш, односно 10:0. Имаше добра конкуренција и со тие победи успеав да освоам златен медал. Леон Стојанов и Лука Николов освоија бронзени медали на турнирот во Косово, а на кој Олимпија настапи со четири борачи. Настапувавме вкупно четири борачи, од кои што имавме еден златен и два бронзени, каде што Леон Стојанов настапува на 73 килограми, освои бронзен медал, и Лука Николов настапува на 65 килограми и освои бронзен медал исто. Младиот и успешен борач Филип Тодоров истакна дека во план се за настап на уште неколку меѓународни турнири до крајот на борачката сезона.